Штип погода против Борец во финална битка за шампионската титула во првата одбојкарска лига во машка конкуренција. Ова ќе биде реприза на куп финалето, а тогаш штипени беа подобри и одбранија куп титулата за хет-трик. Двете екипи беа перфектни во полуфиналето, откако Штип погода славеше и дома и во гости над Работнички и сега има отворен пат за нова клубска историја и со тоа за прв пат да ја освои шампионската титула и во своите витрини да има двојната круна. Од друга страна, Борец ја совлада Струмица и дома и во гости и со тоа велешани се пласираа во финалето. Шампионот Струмица остана без можност да ја брани титулата и со тоа завршува седумгодишната доминација на струмичани, а тоа значи дека ќе имаме нов шампион. Ваквите резултати за клубот од градот под Исорот се за поздравување. Штип погода најуспешниот клуб кога се во прашање колективните спортови. Три куп титули, а речиси на дофат е шампионската титула. Оваа сезона Штип погода дебитираше на европската сцена, што уште една потврда за ваквиот голем напредок на клубот. Клубот има силна поддршка и од општина Штип, а дополнително како силен мотив е тоа што одбојкарите ќе имаат и свој нов дом. Спортскиот центар Џексон забрзано се гради, а туку штипени ќе може да ги играат и своите европски натпревари пред својата верна публика.